Постојат три основни методи за утврдување на автентичноста на банкнотите, односно на нивните заштитни елементи: со допир, визуелно и со придвижување. Уште при првиот допир со банкнотата потребно е да се обрне внимание на квалитетот на хартијата. Македонските банкноти се отпечатени на висококвалитетна хартија, составена од 100% памучни влакна, кои што се отпорни на превиткување и имаат посебна цврстина и еластичност. Со допир на нашите прсти по површината на банкнотата, на нејзината предна страна, ќе го забележиме специфичното рељефно печатење. Делот на кој што е отпечатен основниот мотив, делот на кој што е отпечатен називот на Народната банка и потписот на гувернерот се отпечатени со посебна техника на печатење, наречена интаглио печатење. Фалсификуваните банкноти ги немаат овие својства на хартијата, односно најчесто се печатени на обична комерцијална хартија која што има мазна површина. Вториот начин на проверка на автентичноста е сопоставување на банкнотата наспроти изворна светлина. На овој начин можеме да провериме заштитниот конец и водениот печат. Заштитниот конец треба да биде целосен и да се протега како од горниот до долниот крај на банкнотата, додека водениот печат треба да има посебна длабочина, гледајќи наспроти изворна светлина, и посебна тридимензионална форма. Кај фалсификуваните банкноти, овој елемент обично е отпечатен со варијанти на некоја жолтеникава или сивкаста боја и е лесно воочлив, односно лесно може да се направи разлика помеѓу фалсификуваниот и оригиналниот примерок. Третиот начин на проверка, со придвижување на банкнотата, може да ги провериме елементите отпечатени со оптички варијабилна боја или иридисцентната лента на задниот дел од банкнотата. Конкретно, кај апоенот од 2000 денари, елементот кој што е отпечатен со оптички варијабилна боја има својство да ја менува бојата од зелена во сина и лесно воочлив е светло-зелениот прстен, кој што симулира движечки ефект со промена на аголот на движење на банкнотата. Исто така, заштитниот конец е отпечатен со посебна техника, односно е вметнат во парата со посебна техника и е составен од два различни дела, од кои што едната лента можеме да забележиме кратенката на Народната банка и номиналата 2000 и има својство со промена на аголот на движење да ја менува бојата од црвена во зелена, додека другиот дел од кој што е составен заштитниот конец има својство да ги менува боите како виножито со промена на аголот на гледање. На задниот дел е иридисцентната лента, која што е видлива само доколку банкнотата ја свртиме под одреден агол.